дневните вести на Канал Плюс. Следи кратка најава за дел од настаните. Ветеринарите известуваат сточарите навреме да извршат дезинфекција, дезинсекција и дератизација на одгледувалиштата на стока. Горештините се реална закана по здравјето на стоката. Од утре температури до 40 степени Целзиусови. Избегнување престој на отворено во периодот од 11 до 17 часот препорачуваат лекарите. Наредната недела започнува Лесновската ликовна колонија, која традиционално се одржува во Пробиштип. Завршени се првите 5 километри од реконструкцијата на патот Вилес-Штип, а денеска ќе започнат да се асфалтираат вторите 9 километри од Вилес до Лозово. Со реконструкцијата ќе се направи сосема нова траса, каде што возилата ќе се движат со брзина од 80 до 100 километри на час. Започна втората фаза од изградбата на експресниот пат Велес-Кардифаково. Моментално се асфалтираат преостанатите 4 километри со првиот слој асфалт, кој треба да биде комплетно готов до септември годинава. Во обиколка на градежните работи беше и министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски во придружба на градоначалниците на општините од регионот. Министерот е задоволен од реконструкцијата на патот и очекува комплетно да биде готов до првата половина од следната година. Станува збор за нов експресен пат што го гради владата на Република Македонија. Како што можете да видите позади нас, денеска започнуваме со асфалтирање на втората фаза на овој експресен пат. Градежните активности се во полна динамика, постојано се работи. Очекувам дека до првата половина на 2016 комплетно ќе биде завршен овој експресен пат. Станува збор за пат 26 км во вредност 115 милиони евра. Мене ми представува особена чест што сите градоначалници денеска што се со мене го поддржуваат овој проект, ќе се раздвижи овој регион и сите граѓани од овој регион ќе добијат голема придобивка. Ќе се скрати траењето на самото движење на колите и ќе добиеме една модерна и нова делница. Освен овој автопат, односно овој експресен пат што го градиме, исто така го градиме и автопат Милодиновци-Штип и таму сме преку 85% опробиена траса. Исто така сакам да ги информирам сите граѓани дека за наскоро очекувам наредниот месец да се потпишат договори за 5 нови регионални правци. Патот не само што ќе биде модерен, туку ќе биде и безбеден. На овој пат имаше многу црни точки, односно сообраќајни незгоди, изјави градоначалникот на Штип Илчо Захариев. Со изградбата на овој пат, прво патот ќе биде навистина експресен, ќе биде модерен, но ќе биде и безбеден. На овој пат имаше многу црни точки, имаше многу смртени незгоди. Во минатите години многу лица ги загубија животите на овој пат, а Велес-Штип ќе се скрати патувањето некаде за 15 до 20 минути. Тој бива цела Источна Македонија и лично мислам дека со изградбата на овој пат дефинитивно Источна Македонија го добива на значење што треба да го има и благодариме на владата и на Министерството за транспорт и врски. Задоволен од проектот на владата и градоначалникот на Велес, со овој пат се добива и поголема заинтересираност на странските инвеститори за овој дел од оваа индустријска зона, изјави градоначалникот Чадиев. Морам да поздравам овој потек на владата на Република Македонија на Министерството за транспорт и врски. Пред се голем број од моите сограѓани патуваат, студираат, работат во Штип. Истовремено, од нашата лева страна е тука новата индустријска зона која што владата ни ја дозволи трансформацијата, веќе го имаме и првиот инвеститор ќе го објавиме за 10 дена. Со овој пат се добива и квалитет на заинтересираност на странските инвеститори за овој дел од оваа индустријска зона. Инвестицијата изнесува 1,3 милиони евра. Вкупната должина на патот кој ќе биде со 3 ленти изнесува 26 километри, а државата за неговата реконструкција зема заем од Европската банка за обнова и развој во висина од 15 милиони евра. Во населбата Дузлак во Штип заврши асфалтирањето на главната улица Драги Крупишки во должина од неколку стотина метри, а вредноста на асфалтирањето на оваа улица општината ја чинеше 1,4 милиони денари. Ова е 13-ти проект на градоначалникот и советот, со што интензивно продолжува обновата на инфраструктурата. Асфалт ки има и за дел од улицата Маршал Тито кај јавното предпријатие ИСАР, за улиците во населба Чардаклија, Пиринска, Васил Дуганџиски и уште десетина други помали улици во населба Дузлак. Тоа практично значи дека до крајот на летото во Штип ќе бидат реконструирани и асфалтирани на 30 улици.
Високите температури се реална закана за ширење на заразни болести кај добитокот. Ветеринарите апелираат до сточарите редовно и навреме да извршат дезинсекција и дератизација на трлата и фармите. Високите температури и комарците се опасност за појава на болести кај добитокот. Таков е примерот со синиот јазик, кој минатата година направи пустош кај овчарството. За сега состојбата е под контрола, но ветеринарните служби апелираат до сточарите редовно да се врши дезинсекција и дератизација во одгледувачките капацитети. Значи се препорачува редовна, правилна и навремена дезинфекција на одгледувалиштата, повисоко ниво и чистење и повисока хигиена, исто така и третирање со репеленти, односно средства за штитење од ободување на инсектите. Значи за било каков совет сточарите треба се обрнат до надлежниот ветеринар, исто така и до надлежниот ветеринарен инспектор од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство. Климатските промени и движењето на дивите животни може да влијаат на пренесувањето и појавата на сериозни заразни болести кај добитокот, како што се и птичиот грип, беснилото и чумата кај свините. Доколку сточарите ги забележат првичните симптоми кои укажуваат на овие болести, ветеринарите апелираат тие веднаш да побараат помош во ветеринарните станици. При најмал сомнеш или појава на симптом на болеста, дали тоа било задух, куцота, ерозии, луцерации, абортуси, треска или било што, или пак при отварање на устната празнина, појава на оток, значи треба да биде информиран надлежниот ветеринар, надлежно ветеринарно друштво, исто така и надлежниот ветеринарен инспектор на Агенцијата за храна и ветеринарство. Инаку за заштита на домашните животни од овие болести, ветеринарните служби веќе се подготвуваат согласно меѓународните стандарди и практики. Од утре се очекува територијата на цела држава да биде зафатена со температури до 40 степени, кои ја дефинираат жолтата фаза. Граѓаните потребно е да ги почитуваат општите препораки за населението за заштита од високите температури. А како дел од програмата Здравје за сите, секој работен ден пред здравствениот дом во Штип поставени се мобилни пунктови од 18:30 до 21:30 часот, каде екипата на итната медицинска помош врши основни превентивни прегледи. Овде ќе бидеме пред здравниот дом, се мери крвен притисок на граѓаните и се даваат совети. Сега значи се препорачува во текот на денот во периодот од 11 до 17 часот да се избегнува излегување надвор. Ако имаат нешто потреба да треба да излезат, значи се препорачува да се носи светла облека, да се носат капа и заштитни очила, по можност да се носи со себе вода, значи да се пијат повеќе течности. Исто така, значи, кога се дома да се поминува поголем дел од времето во климатизирани простории, да се носи лесна и светла облека. Исто така да се внимава и со исхраната, бидејќи многу често во овој период од годината знаат да се јават и интоксикации со храна, значи да се избегнуваат мајонези, чоколади, исто така да се внимава со сладоледите и со шекерите да се консумираат што помалку. Значи да се пие вода, безалкохолни минерални пијалоци и да се избегават газираните. Особено треба да внимават хронично болните, посебно луѓето со кардиоваскуларни заболувања, нервни и респираторни болести. Наредната недела започнува Лесновската ликовна колонија, која традиционално се одржува во Пробиштип. Домашни и странски ликовни уметници своите творби ќе ги представат пред пробиштипјани. Манифестацијата ќе трае 7 дена. Познатата Лесновска ликовна колонија во Пробиштип ќе започне од наредната недела. Оваа манифестација, која е предпознатлива за Пробиштип, годинава има нов датум на одржување. Оваа година колонијата ќе се одржи од 20 до 27 јули. Веќе е распишан конкурсот за пријавување на уметници. Досега навистина сум среќна што имаме пријавено доста голем број на уметници и ќе направиме една многу убава селекција уметници навистина со биографија, со квалитет. Колонијата е меѓународна, значи ќе имаме од повеќе земји. Станува збор за дела од познатата Лесновска колонија,
која се одржува во Пробиштип, во чии рамки се одржуваат низа активности на кои учествуваат домашни и странски ликовни уметници. По традиција Лесновската колонија трае 7 дена, во кои уметниците творат во манастирот и во Пробиштип, искажувајќи ја својата уметничка душа, инспирирани од природните убавини на Лесновскиот крај. А во јули Домот на културата Злетовски рудар уште со една активност за сите деца кои членуваат во активностите на Домот на културата. Успеавме да бидеме дел од една фондација од Франција. Влегоа 3 града. Тоа е Охрид, Скопје и Пробиштип. Може би малку чудно звучи, меѓутоа јас сум горда затоа што нашиот мал град влезе во таа конкуренција. Ќе ни донесат многу убава донација, тоа се за сите дечиња што членуваат во активностите по нешто. Значи не мора да биде не знам што, тоа ќе биде нешто символично, меѓутоа дружењето и запознавањето на тие луѓе што ќе дојдат како волонтери во Пробиштип и ќе останат 7 дена, ќе ни биде од големо значење затоа што ќе ги пренесат искуствата на кој начин функционира културата во вакви мали градови во една малечка, но прекрасна земја Македонија. Според Стојковска, општина Пробиштип посветува големо внимание на културните настани, а исто така се одвојуваат и повеќе пари за културата. Екстремистичката група Исламска држава ја призаде одговорноста за синокешниот бомбашки напад во Хан Баби Сад во Ирак, при што загинаа над 100 луѓе. Во нападот со автомобил бомба повредени се 50 луѓе, а меѓу загинатите има и деца. Експлозијата се случила на пазар во Хан Баби Сад, 30 км североисточно од главниот град на Ирак, Багдад. Нападот беше изведен додека луѓето го прославувале крајот на светиот месец Рамазан. Над 90 сиријци, меѓу кои 5 деца, биле распнати на крст и камшикувани од екстремистите од Исламска држава, затоа што не ги почитувале постите за време на месецот Рамазан. Организацијата документирала вкупно 94 случаи за раснување, камшикување или затворање во метелни келии на прекршувачите на правилата за постите. Пожарите во Грција се разгоруваат покрај пламените јазици во Атина и Лаконија на Пелопонес. Нови жаришта се појавиле и на Евија и во областа Малакаса надвор од Атина. Постојат информации за една жртва на Пелопонес, кој според информациите починал од срцев удар. Силните ветрови продолжуваат да ја отежнуваат ситуацијата. Пожарите се шират во близина на се повеќе густо населени населби во јужните предградија. Зомимаки пролет во машка конкуренција, ЖРК Металург, ЖРК Вардар и ЖРК Пелистер, кај жените ќе се обидат да направат забележителен успех, кој дополнително би го зголемиле рейтингот на македонскиот ракомет. Зомимак ќе почне од второто коло во ЕХФ купот, што значи има шанси да добие улога на фаворит против екипата од најслабото Скалило, додека пак пролет ќе игра во Челендж купот, почнувајќи од третата рунда. Во женска конкуренција имаме 3 репрезентации, а највисоко од нив котира ЖРК Металург, кој ќе се надпреварува во купот на победниците на куповите, почнувајќи од второто коло, кое што е практично почетно. ЖРК Пелистер и ЖРК Вардар јуниор ќе бидат во иста трка во почетното коло од Челендж купот. Ждрепката за сите овие надпреварувања ќе биде влечена во вторник, 21 јули во Виена. Веќе од порано е познато дека Македонија има 3 представника во Лигата на шампионите: Вардар и Металург во машка и ЖРК Вардар во женска конкуренција. Овде е крајот на вестите, со нови содржини гледајте не во Дневникот во 16:30. Имајте пријатен ден.